Ден на сите, почитувани ученици, драги родители. Невообичаена гледка, вообичаено е да не има многу. Но јас со некои од вашите родители се знам кога ние бевме на ваши години. Првата работа што ја научивме, еве, Кате ја гледам тука, она ми е генерација, беше песничката што не учеше тогаш учителката. Јас се сеќавам на таа песничка. Во тоа време прваче се викаше, ќе ви ја кажам сега. Прваче сум веќе, вистина е цела, низ жили ми тече крв Титова врела. Букварот го сакам, вредно ќе се дружам, на земјава родна верно ќе ѝ служам. И така да сакам и вие да бидете вредни, да учите и еден ден од вас да излезат нови советници, градоначалници, општествени идејци и секако интелектуалци. Ќе се навикнеме на ковид мерките, но мора и да ја победиме короната за да се види детскиот жагор и во училиштето и предучилиштето. И се надевам дека заедно, дисциплинирано ќе ги пребродиме и овие тешки моменти. На вас, ученичињата, ви посакувам многу успех, здравје, среќа и дружба, бидејќи тоа што ќе ви остане во овој период од годините ќе ви трае вечно, ќе стекнете многу другарчиња и многу заеднички пријатели. Нека е со среќа и на вас и на сите ученици во нашиот град кои што започнуваат со физичка настава во прво одделение оваа година. Среќно првачење. Благодарам.